реалниот победник на овие локални избори е ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што таа успеа да стави под контрола значителен број општини со мнозинско албанско население, преку гласовите на нејзиниот електорат, додека вреди и послужи на овој изборен маневар, сериозно штетувајќи ја демократијата и политичката организација на Албанците во земјата. Вреди не ги освои мнозинството од албанските гласови во ниту една од овие општини. Тие се само корисници на планот на ВМРО-ДПМНЕ, кој Албанците веќе го разбираат. Меѓутоа, Националната алијанса за интеграција, иако не успеа да ја освои битката за некои градоначалнички позиции, ја освои довербата на мнозинството албански граѓани на ниво на држава. Ова е морален и политички мандат, кој не обврзува нас, како Демократската унија за интеграција, во декемврискиот конгрес да се реорганизираме, да ги обновиме нашите структури според очекувањата на граѓаните и да ја зајакнеме уште повеќе нашата врска со граѓанинот.